Све е во сала. Абе, јас сум маркантен тип, бе. Може, кај да одам, сите гледаат мене, разбираш. Ја може да бидам и манекен, бе. Ме молеа да бидам манекен, ти знаеш, бе. Па порно ѕвезда може да бидам, ја имам снимено ки Тереза Орловски, најдоброто порно студио у светот што постоеше. Кај што снимаше Чичулина. Ја може да снимам ако сакам. Кога бев во Америка, Џек Николсон ми беше другар. Он беше чистач, ја ако остане може и глумец да бидам, ако сакам. Се што може, ја ќе работам у животот да бидам. Само тоа ме интересирало. Музика, филм и фешн. Друго ништо. Фешн, гардероба. Тоа. Ама ти имаш најскапа гардероба. А, па имам. Кој има ко мене? Никој нема. А јас што носам пара кошта. Колку Вакви панталони не можеш да најдеш, ама нема више у производство. Тоа е купено. Какви? А, Levi Strauss and Company. Најболи, како ги носиш, се поубави и поубави. 500 години, 500 години ќе бидат. Се поубави и поубави. Колку време минет, поубави си. Да, е така. Колку носиш, се поубаво и поубаво, не знаеш. А штик су, нели? Ај, штик су, нели, пичко, мајче. Добре, пички да ме сакаат сите млади, 20 години, вика, со тебе сакам. Како му викам младац? Како ти го знам? Ма бе, кој ги бе? Со тебе сакам сега. У дискотеката само ми се вртат, абе. А испорам ја, се по мене ми седат, до мене, само нозе ми креваат. Само ми козираат, вака ми прават. И ово црното вика, леле, што ти прават, вика, како издржуваш? Ја, па јас сум мангуп. Не паѓам на месо ја. Ја може на памет да паднам. Секој ко да ме мене, така ли? Како вика и кој цаци, е, кој ќе беш? Кој може тебе да те? На. Не, јас сум многу добар човек, ме баваат битките, многу ме баваат, со пари, мари, се и така натаму. Што не ми враќаат моите пари? И бране. Само бране, бране, готови, пати, заебал многу работи у градот, у Далгата, знаеш? Бране, лошо ќе заврши. Ти кажувам, ми кажаа нешто. Како заврши Тоше кравата? Знаеш, бране, заебал многу работи, наркоман тежок. Мајка ми што се спрема? Не сакам, ја го сакам само да ги пратам. Бап. Кланот, Црна ружа? Како? Црна ружа, ако и пуштиш? Не постои Црна ружа. Има луѓе по светот живеат Црна ружа. Тоа беше, значи, мафија у светот е најјака мафија е француската мафија. Ален Делон, најдобриот глумец, слушам за него. Холивуд го молеше да сними филм таму. А чекај, не. Ама ти беше од таа мафија? Член на мафија. Ама тоа кога беше млад, висок и убав. А, тоа е било кога сум имал околу 19 години. Ама млад, висок и убав беше тоа. Секој сум, да ти покажам слика ја млад, ама гледај ме сега. Чекај. Сите пропорции на манекен, гледај. На 63 години. Ама ми работи, за 20 години не им се давам деца. Да. Јас сум на дедо ми. Дедо ми на татко му направил брат, земал кога на баба ми, од Босна Лепотица, 39 години, он 65 години, на татко ми брат му направи. Е него генерал мајор и арма. Да, у штабот. Па што не те пикнати ти во арма? Не иќам. Не иќам. Не иќам.